Сме денес на еден убав ден за градот Радовиш, на еден значаен датум, денот на ослободувањето на Радовиш. Имаме убава прилика да, еве, го пуштиме ова детско рекреативно каче во склопот на детската градинка Цветови. Каче кое што всушност е заедничка инвестиција. Мора да признам дека идејата беше на директорката на детската установа, Ацо Караманов. Таа идеја за нас беше апсолутно прифатлива, еве, со заедничка посветеност. Денес имаме прилика на наше задоволство, на задоволство на сите и на младите, да го пуштиме ова детско рекреативно каче. Да не изумам да кажам дека благодарност дел од овој проект е и рудникот за бакар Бучим, кој ни помогна логистички, еве, да ова каче го добие вистинскиот вид онака како што, впрочем, и сега изгледа. За ова каче да биде вака убаво уредено, од страна на буџетот на општина Радовиш се издвоени 1 800 000 денари, кое што, еве, претставува уште една инвестиција во делот да создадеме пријатни услови за спорт и рекреација на нашата најмлада популација. Впрочем, и од самиот старт на нашето функционирање во локалната самоуправа, ова ни е еден од побитните приоритети, односно најмладите ни се нашиот најбитен приоритет. Во таа насока ќе продолжиме, веќе, како што знаете вие, работиме интензивно на докомплетирање на проектната документација, вакви или слични детски рекреативни качиња за брзо време, односно првата половина 2014 година, граѓаните на општина Радовиш и нашите најмали ќе имаат прилика да видат уште 10 вакви паркови во градот и во дел од населените места во општината Радовиш. Знаеме колку е важен правилниот физички развој кај децата од најмала возраст, значи да се работи на тоа. Овој простор е многу потребен, значи, за сите деца. Игралиштето е наменето, морам да потенцирам, за деца до 10-годишна возраст. Значи, и ова е еден прекрасен проект кој што во соработка, значи, со општината, и благодарност до општината која што дава поддршка на предучилишното образование и воспитание, и се разбира бизнис секторот, значи тука е рудникот Бучим и фирмата Коле Техника, кои што не поддржаа финансиски за да го реализираме. Значи, ние и дел и од наши сопствени средства исто така наменивме за доуредување на овој простор. Имаме прекрасен двор. Оваа идеја беше уште пред многу години. Почнавме етапно да ја реализираме, дел по дел. Мислам дека граѓаните треба да се задоволни со тоа што ние добивме еден прекрасен игровен парк наменети за нашите деца. И сега една желба искрена имам, овој простор да го користат повеќе генерации, значи, на деца, и апелирам до јавноста, значи, за правилно користење на истиот. И уште еднаш ќе напоменам дека е просторот за деца до 10-годишна возраст.